Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 6 оздравени пациенти, во Велес 3, во Штип, Гостивер и Кочани по еден случај. Во изминатите 24 часа направени се 349 тестирања, а потврдени се 29 нови случаи на COVID-19. Во Скопје 9, во Прилеп 6, во Тетово 5, во Велес, Струга, Битола и Охрид по 2 случаи, додека пак во Куманово само еден случај. Досека во земјата се направени вкупно 20.088 тестирања на COVID-19. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1723. Бројката на оздравени пациенти е 1235, на починати 95, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 393. На инфективните одделенија во Тетово, Велес, Куманово и Прилеп се хоспитализирани 49 пациенти позитивни и сомнителни на COVID-19. На ниво на целата држава, Министерството за здравство информира дека најмногу заразени од почетокот на епидемијата има во Скопје, со водечка улога на COVID диагностицирани 588 и Куманово со 411 пациенти.